Добро дојдовте на Skynet, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Urban Steel. Одлучувањето и искреноста се само дел од темите на кои свое мислење ќе даде мојата вечерашна соговорничка, една урбана и звонредна дама, еден од најквалитетните вокали на нашата поп сцена. Наташа Мијат Крстевска, или како што вие сите добро ја препознавате, Мијата. Освен тоа, ќе имате можност да ги слушнете оние стандардни совети за здрава исхрана, здрава совршена коса и кожа. Останете на Skynet и уживајте во се она што подготвивме за денес. Урбана дама е таа која што знае да биде воин во светот на мажите, и која што знае да биде најнежната мајка во светот на децата. Третманот кој денеска ќе го објасниме и изведеме служи за враќање на волумен во лицевата регија, во вратот и во рацете. Практично, овие третмани нели ни дозволуваат старење со стил. Тоа што некои луѓе се чувствуваат помлади, од што им се годините, практикуваат вакви слични третмани за да ги коригираат недостатоците од старењето. Ако ние се храниме со нездрава храна, ние хемиската подлога ја правиме да ни биде извор на стрес. А ако се храниме со здрава храна, правиме обратно. Значи, храната може да предизвика стрес, а може и да го смири организмот. Зависи која храна ќе ја одбереме.